Според статистиките на Светската здравствена организација, секоја година повеќе од 150.000 деца заболуваат, односно се диагностицирани со рак. Сепак, со пристап до квалитетна здравствена заштита, повеќе од 80% од овие дечиња можат да преживеат. А за тоа каква е ситуацијата во Македонија, колку деца од рак заболуваат во нашава земја и какви се условите за лекување, нова тема во овој дневник разговараме со доктор Аспазија Софијанова. Најнапред добро вечер и добродојдовте во дневникот на Канал 5. И еве на почетокот да поразговараме околу статистиките. Колку често се јавува ракот кај децата во Македонија? За жал мораме да кажеме дека и во нашата држава трендот е како и во светот, како што гледате, пораст има на децата кои заболуваат од овие малигни болести. Мораме да кажеме дека посебно кај децата леукемијата е таа која што е предоминантна верзус останатите солидни малигни тумори кои што се, нели велиме, или тумори кои што се јавуваат на одредени органи. Значи кај децата повеќе предоминира ракот на крвта. И покрај тоа, секоја година, за жал, и ние нотираме се поголем број на дечиња кои што се болни од овие малигни болести и верувам дека во иднина оваа клиника ќе биде преориентирана токму кон подобрување на условите за третман, кон подобрување на терапискиот пристап, за да можеме да ги имаме секогаш соодветната терапија која ја правиме по протоколи од Западна Европа или со земите со кои имаме колаборација. Тоа е Германија, пред се и Велика Британија, како и Соединетите Американски држави. Мислам дека и во тој дел навистина се носиме максимално во однос на обезбедување на терапија и се разбира соодветни услови. Ако порано беше незамисливо да фамилијата биде со детето заедно додека боледува во собата, сега некако и тој дел го овозможуваме. Секој дете да си има своја соба, секој дете да има свој мир, каде што ќе, да речеме, помине болеста во со најдобар можен квалитетна пружење на здравствена заштита. Во исто време обезбедуваме и така наречена забава, ако тоа може да се каже забава, значи дополнителни фактори кои го подобруваат секој дневието негово. Вие знаете, имаме фондација Златна рибка која ги посетува, им дава на секој детенце по една златна рибка која служи нели со цел да им исполни некој од желбите, знаејќи со чувајќи се со хроницитетот, бидејќи ова се болести кои траат, имаат хроничен тек, не поминуваат брзо и им треба навистина години и години да се возвратат назад во нормала и се разбира психолошката поддршка која мислам дека е особено важна за целата фамилија која соочувајќи се со чувството дека ниното дете има малигна болест, навистина им треба дополнително голема поддршка и од страна на лекарите и од страна на самиот персонал, а се разбира од психолозите кои им го даваат тоа. Кој е, да речеме, најмладиот пациент во Македонија што е диагностициран со рак? За жал, ние на одделот за интензивна сме имале пред неколку години новороденче кое е диагностицирано со леукемија. Значи, веќе нема граница. Лимитот е од самото раѓање, можноста и опасноста да и се родат децата со таква болест. И исто така се развија доколку ги лечиме до 18 години, веќе појавувањето на некаде во последно време ја гледаме бројката од околу 10 до 15 години. Што значи тоа некојко како оптимална бројка за која дури не велиме колку порано, толку полошо, бидејќи младиот организам во раст и развој, исто така овие клетки во тој раст и развој може да предизвикат многу побрза прогресија, евентуално нормално појавување на метастатски процеси кои не ги пожелуваме, но понавремено диагностицирање и соодветната терапија го стопираат тој процес. Работиме и на делот во кој што размислуваме за трансплантација на кај овие деца што побргу, особено во делот на децата што се болни од леукемија, каде што после циклусите на хемотерапија можеме да размислуваме за евентуална трансплантација на коски на срцеви. Така, и е уште едно прашање според податоците на Светската здравствена организација, значи доколку децата имаат добар здравствен систем, квалитетна здравствена заштита, имаат и големи шанси за да преживеат. Какви се условите за лекување во нашата земја, што може да се направи за тие да се подобрат? Ви кажа, клиниката се повеќе ориентира кон болести кои што се навистина поредки и кои што навистина заслужуваат конзилиарен пристап и мултидисциплинарен пристап и навистина терапија која значи квалитетна здравје која не се споредува со обична настинка ниту па со обична, да речеме, инфекција. Значи ова се малку поспецифични состојби и верувам дека во тој дел иницијативата на сегашниот момент особено на оваа клиника е да се обрати внимание токму на децата болни од рак, значи онколошкиот оддел,
децата кои што после бараат исто така интензивна нега и терапија, тоа е исто второ делиње на кое обраќаме внимание и некако останато, јас апсолутно сметам дека секој од другите одели си има свое значење, меѓутоа тука можат и повеќе амбулански да се третираат децата кои што се заболени со овие болести, бараат континуиран хроничен надзор во болница или хоспитализација која трае и повеќе години, верувајте ми, затоа во овој дел обраќаме сега многу големо внимание. За среќа, во моментот секое дете кое е болно од оваа болест има соба со својот родител заедно, има што е се можно, нели, како што можеме максимално да пружиме, и мислам дека доволно се интернет, телевизор, свој тоалет и така натака, сметаме дека тоа е навистина неопходно примерно, меѓутоа сигурно тука е терапијата, тоа се цитостатиците, сестрите кои морат постојано да се будни и да се заедно до нив и целиот медицински персонал кој навистина често пати секој утрински состанок елаборираме некој таков поспецифичен случај, а оние кои бараат и по трансплантација особено, бидејќи се уште истата не се прави особено кај малите деца во државата, ги евентуално праќаме надвор за тоа и имаме одлична соработка со Бамбину Джезу, болницата во Рим, која навистина ни помага во тој колаборативен пристап, а верувам дека наскоро, како оди таа колаборација на највисоко ниво, ќе имаме можност и тоа да го пресликаме и во овие простори. На тоа ќе се насочи клиниката во иднина, токму на овие деца. Така, ви благодарам многу што бевте дел од овој дневник на Канал 5. Аспазија Софијанова, директор на клиниката за детски болести од Скопје, по повод светскиот ден на децата болни од рак. Студио.